Уставните измени јас ги имам потпишано и поднесено во собранието. Значи, кога ќе решат и кога ќе соберат храброст другите политичари во државата, истите тие кои не собраа храброст за да го поддржат членството во НАТО, и истите тие кои што не собраа храброст за да влезат во сала кога се гласаше договорот Фронтекс, каде што за прв пат имаме чист македонски јазик заедно со сите други јазици на Европската Унија, одобрен од сите земји членки на Европска Унија, вклучително и Бугарија и Грција, што беше незамисливо пред тоа. Истите тие кои што не поддржаа влез на Македонија во времето на Киро Глигоров во Обединетите нации, истите тие немаат храброст и денес. Кога ќе соберат храброст, во секој момент можат да се јават во Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и кај мене, да одиме во собрание и да ги изгласаме уставните измени, со кои што уставни измени ќе влезат делови од други народи во нашиот устав, бидејќи ние веќе имаме делови од други народи во уставот, вклучително и бугарскиот народ, каде што ќе се направи за прв пат јасна дистинкција во еден документ, дека има македонски народ и делови од бугарски народ, со што се побива старата ВМРОвска теза дека ова е регион во кој што има еден народ во две држави, сега за прв пат ќе имаме македонски народ и делови од бугарски народ. Кога ќе соберат храброст за тоа, нека се јават, сакаат пред избори, сакаат по избори, сакаат на ден на избори, сакаат во 12 на пладне, сакаат во 12 на вечер, сакаат во 3 попладне, сакаат во 3 сабајле, ние сме подготвени да ги донесеме потребните одлуки за иднината на државата.